Štovani gledači, dobro večer. Dobro došli u štedno izdanje. Ja de Burek na Citel 3 televizija. Imam večernju osobena čest i zadovoljstvo za prv pad emisijata da go pozdravim gospodin Goran Trenčovski. Docent, režiser, a ako treba da vi svetne nekoja LED dioda, zašto je on pokanet ovde vo emisijata, to je režiserot na filmot Zlatnata petorka. Dobro večer, dobro dojdavte. Dobro večer, dobro ga najedov. Драго ми е што сте гостин во емисијата, конечно. Лани во октомври месец имав задоволство да идам на една од проекциите кои беа во Синеплекс на филмот Златна петорка и морам да ви кажам, еве јавно, лично од мене, значи абстрахирам цела публика и така натаму, ви се поклонувам и секоја чест. Како успеавте да направите таков добар филм? Зошто велам добар филм? Прво, добар филм и добар филм е огромна разлика, но мене ми е јасно дека филмот зависи од многу аспекти. Дали е правен филмски, дали е правен телевизиски, дали е правен за 30 милиона или за 300 илјади евра. Кога ги прочитав на IMDb стои дека филмот е снимен за само 300 илјади евра, а успевате да направите еден таков спој на ликови, временски, историски, емотивни, јас сум просто джаше. Иако очекував дека ќе биде историски филм, Дрдрјарења и така натаму, ете, страшно било во комунизмот, успеавте една убава приказна во паралела да го направите. Кажете ми малце, колку време овој филм го обмислувавте и кажете ми што можете овака во истражувањата. Бидејќи, очигледно е дека некои делови се фикција, некои се историски. Едва и чекам да слушнам малце повеќе за овој филм. Овака ви благодарам нели, за печатоците, за убавите зборови во врска со таа рецепција на Златната петорка. Мислам дека датирањето на самата идеја, самата иницијатива, на некој начин, раѓањето на филмската приказна, ако можам така да ја наречам еволуцијата на овој филм, датира тука некаде по 2000-тата година, затоа што јас ги знаев сите чаршиски муабети и оние вистините и оние полувистините нешта за петтемина студенти, кои што се инаку познато место во нашата историја, не толку далечна, 51-та година си има случано тој немил настан, значи тој злостор, таа дамка во нашата понова историја. Се обидував неколку пати, во неколку наврати да наговорам колеги, сценаристи, односно ко-сценаристи и конечно тука некаде 2012-та, 13-та година се внурнав во едно ткиво што беше драмски текст и драма напишана од Братислав Ташковски, кој што интерполираше одредени мотиви кои се повикуваа на тој настан, кој што е вистинит, и романот «Рассепен ум», кој што исто така е објавен и печатен или, кај нас. Мислам дека сценариото кога започнавме, едноставно да го правиме, не верувавме во работата која што не чека, во сите тие предизвици кои што ги наметнуваше самата филмска продукција, заедно со продуцентот на филмот Revolution, Дејан Милошевски, се обидовме да направиме една филмска приказна, секако подкрепена со оние факти драматуршки кои што ќе комуницираат на ниво на фикција, но сепак ќе бидат препознатливи и трогателни, затоа што самата приказна, самата суштина, како што рековте нели на почетокот, што е она нели што не врзува со одредени нешта, тоа е приказната. Значи, основата на секој добар и успешен филм е приказната, која што треба да ја приближиме кон современите гледачи. Значи, да направиме сепак современ филм, филм кој што сепак ќе ги компилира и историјата и сегашноста, и на тој начин, заедно со ко-сценаристките, тука беа вклучени Елеонора Венинова и Билјана Гарванлиева, која што непосредно пред првата проекција почина. Знаете, Билјана е познат македонски драматург и сценарист, која што последните години живееше и работеше во Берлин. Таа почина непосредно пред премиерата на филмот.
Така што тој период на подготовки беше многу долг. Знаете, ние очекувавме иницијална поддршка од агенцијата за филм. Конкуриравме, ја добивме таа базична поддршка, меѓутоа се впуштивме во барање на копродуценти, влегува тука и неколку партнери. Еден од продукциските партнери беше и Art Popcorn од Белград. Исто така актери помогна ни за филмски работници кои што на некој начин сака за релативно ниски хонорари да работат, затоа што филмот не беше високо буџетен, тоа беше релативно нискобуџетен македонски филм. Јас бев третиран како дебитант, иако предходно имав 2,5 деценијско професионално искуство, меѓутоа тоа не беше практика само со мојов нели случај. И Коле Ангеловски со неговиот филм доби сличен третман нели како дебитант. Во секој случај, сите услови кои што сакавме да ги создадеме во текот на подготовките на филмот, мислам дека ги создадовме. Локациите беа одбрани, баравме нешто што ќе биде автентично, значи нешто со што ќе се долови таа историска патина. Иако не сакавме да правиме 100% историски филм, туку филм кој што на современиот јазик, со сегашноста, со тие современи емотивни ситуации, ќе проговори за мрачните времења и за она што било тегмота, што било дамка во историјата, значи во 51-та година, кога мистериозно исчезнале 5 златни животи. Кажете ми, која велите фикција, што е фикција во филмот, што е историја? Ние знаеме сите приказната, а велите се водите и по роман. Романот исто има дел од фикција. Што е историја, што се факти? Еве да одиме првим пред да не влеземе во ликовите, во историјата, во сценариото. Так. Па компилирани се тука, нели, повеќето вистините настани. Базирано е тоа врста вистинита структура, барем она што постоеше во аналите на македонските архиви. За жал, многу малку работи се сочувани. Оние реликви, оние лични нешта, реквизити. Чека, чека, полека, да. Ме интересира. Да. Значи, вршевте истражување на историски документи. Абсолютно. Што најдовте и што, а што не најдовте? Малку, речи си, немаше ништо во... Што значи тоа немаше ништо? Во архивот на Македонија. Па она што се досијеат. Она што нам ни беше битно. Потребно, да. За да ги извадите ликовите. Да, ние разговаравме со нивните најблиски, со нивните роднини, близки кои што се живи и сведоци некои. Пред тоа, самите, да? Пред тоа, архивската граѓа. Дали најдовте документи за извршеното злосторство? Како ние знаеме дека е извршено тоа злосторство? Дали се врз база на сведоштва или има некаков документ? Знам, можам да претпоставам дека комунистите пред падот на комунизмот се уништувани документи за такви злосторства, со камиони се спалувани и така натаму. Дали најдовте на документи кои еклатантно покажуваат и укажуваат дека тој злостор се случил, бидејќи споменик постои во Струмица, на крај финализира и филмот, што се вика, признаено е тоа злосторство од сите како комунистичко злосторство на комунизмот, но ме интересира до што дојдовте, бидејќи ја знам дека режисер како вас, а и вашите колеги кои ќе влезат, навлегувате прилично длабоко во оваа материја. Значи, пред да идеме во ликовите, што најдовте од историска граѓа за овој случај? Јас се повикував претежно на фотографии, или црно-бели фотографии, лични реквизити на студентите и она што нам не интригираше беа оние досија, или како што реков предходно, досија не постоја во архивот, во нашиот архив. Не постоеле воопшто, да, или уништени? Па, предпоставувам дека сето тоа е уништено, за жал. Може би постојат во некои други средини во регионот, предпоставувам, во Белград, евентуално во Загреб. Пробавте вие да најдете таму нешто? Пробавме, меѓутоа сето тоа е можно, тешко и речи се невозможно. Зошто? Нема волја за соработка? Па знаете како? Ја извинете сега што ве подпрашам, ама ова се интересирамо. Ние се обидовме да правиме она ретроспекција, или?
на настанот и сето она што сакавме на ниво на ликови, на ниво на приказна, ни беше сосема доволно од нивните најблиски, нивните роднини, преживеани, некои сведоци, кои што уште се сеќаваат на тие моменти, така што јас долги години разговарав со нивните роднини, со работници најблиски и ги читав сведоштвата и писмата на дел од нив. Еден од нив имаше прилика да ја гледа канадската премиера, тоа е Любен Топчев, еден од браќата, значи брат на еден од студентите, кој што исто така ја спасил собствената глава. Знаете, три месеци пред да се случи звосторот, тој емигрирал, односно, илегално го препривал до Иран, непосредно во тој период и Калкашлиев, Методија Калкашлиев, исто така, кој што моментно живе во Бразил и кој што е уште жив. И тој има сочувано архивска граѓа, лична, приватна граѓа кај него, така што со нив контактирав. Кажете малце од таа граѓа, вие користевте? Со нив контактирав. Објавени се тие писма, публикувани се во една публикација, значи писмата на Методија Калкашлиев и доста записи, доста кореспонденција, писма и ставови се објавени од страна на Любен Топчев, брат на еден од загиналите студенти. Но во Македонија немаме документација, а освен тоа што е во печатот, во периодиката објавувано, во архивот документирани материјали не најдовме. А она што е во другите соседни архиви не најдовте на соработка позитивна за да ви ги изложат? Не, не. Значи, злосторството од комунизмот се уште, ова е моје, не ви наметнувам в уста, дека злосторството од комунизмот се уште се кријат. Предпоставам дека и хрватите заради голиоток, и србите заради учеството во сето тоа и така натаму. Но, ме интересира една работа. Пак ќе ве прашам уште еднаш, за да го искристализирам, ама го љупам како кромит разговоров, бидејќи морам пак да ви се навратам, затоа што не дојдовме. Што е фикција? Што е се факти? Ликовите, еве прво да идеме. Дали ликовите се факти? Дали сите ликови во филмот се факти? Да, главните протагонисти, да. Па вака, филмската фикција е на некој начин уметничка надградба. Абсолютно. Значи, надградба базирана врз одредени контури, кои што ги наметнува ја ви зборам за фактите, вие пак ме префрлате да. На токму нели затоа сакам добро. Да ја пак ќе ве вратам. Разложам таа фикција, значи уметничка надградба, значи нешто што не е 100% измислено, туку е надградено, базирано врз одредени факти, одредени постулати. И затоа ние се повикавме и на роман, и на драма. Малку имавме опипливи документи во раце, знаете, и намерата не беше да се прави документарен филм, ниту документарна Абсолютно. Серија, да, туку да. Игран филм кој што ќе почива на тие рамки, каде што ќе се препознаваат и теми на личности, и кодните имиња. Знаете, за нив се воделе досиеа под кодни имиња. Тука и во филмот се спомнуваат тие Абсолютно. Кодни имиња, сето тоа било шифрирано, сето било во една завиткана форма. За жал, не постојат кај нас тие досиеа, за разлика од еве досието на Ристо Шишков, за кој што исто така правев документарен филм, кај него голем процент е сочуван. Значи, доста работи се сочувани. А за петеми на студенти, многу малку имавме и фамилиите, самите најблиски роднини помогнаа најмногу во тоа истражување, во тоа поле на подготовки за филмот, затоа што добар дел од реквизитите тие ги чувале, знаете, како зеница во око, што би се рекло. Еден од индексите, индекс како студент од студентите сочуван и како куриозитет се појавува во една сцена од филмот. Тоа е сцената кога Ламаринич, кој што го толкува Славко Штимац, началникот на УДБА, кој што го листа, кој што го прелистува враце, значи тоа е автентичниот индекс на еден од студентите и многу книги кои што тој период биле забранети. Знаете, и ден денес се сочувани. Семействата
грижливо ги чуваат тие работи, тие реликви, затоа што долго време имало налог, имало тенденција тие работи да се уништат. Знаете, да не остане никаква трага, ниту еден реквизит, ниту гардероба, ниту личен предмет од петте мина студенти. Ние се обидовме тука врз база на таа филмска иконографија да ги верифицираме сите тие знаци и на она ниво, на фикциско-филмско ниво, да кореспондира тоа како еден филм, една љубовна приказна која на некој начин ќе ги трогне гледачите и од аспект на пробивање на злосторот, затоа што сепак се работи за еден злостор тука, еден грозоморен настан, и за предавството, и за гревот. Значи, повеќе работи се испреплетуваат во сценариото, за да на крајот сепак постои она нарово учење или она порака дека сепак сонцето огрева и за петтемина студенти, затоа што нивната кауза за независност, нивната желба, нивната мотивација и верба во слободата на изразот ги надживеала. Знаете, тие млади умираат, многу млади, меѓутоа нивната слобода на говор, затоа што тие читале книги на повеќе јазици, биле полиглоти, читале и американска и руска литература, носеле джез плочи од Загреб, од Белград, значи слушале музика. Значи биле многу прогресивни, едуцирани, значи елоквентни, млади, симпатични, угледни луѓе и секако вниманието го свртувале и од страна на понежниот, нели, по женскиот пол, постојано кога доаѓале во Струмица, нели, затоа што тие сите петмина потекнуваат од Струмица, кога доаѓале на летниот распуст, биле предмет на обсервација од тајните служби, затоа што сепак биле трн во окото, значи биле многу напред од другите и верувале во својата визија, во својата независна кауза и во она што се нарекува слобода на израз. Но интересно е, него истражувате од каде име нивниот порив. Внимателно го гледав целиот филм. Така. Значи, го сфативме тоа, дека биле млади, прогресивни, знаеле јазици, слушале модерна музика. За разлика, 51 година да знаеш ти повеќе јазици, да слушаш музика, да читаш книги. Едниот од нив студирал во Загреб, значи имал допир и до некои си по-прогресивни струи и така натаму. Значи, па 51 година, тоа е режим на мисла, а овие размислуваат за нешто повеќе. Гледам малку скромно, како од некој third person, да се обидувате, да ни оставите асоциација, без директно да ни укажете, дека луѓето, како што овдека, директно ќе асоцира на плакатов, не асоцира во филмот. Ова е символот на македонската револуционерна борба, ВМРО. Во еден момент се изговара нешто тоа, но гледате да го одбегнете. И некако целиот филм до крајот, во целото она преклопување на ликови емоции, како да барате едно национално помирување и прошка. Зошто идевте така? Дали сметавте дека е тоа добро од уметнички аспект, бидејќи овој филм нема да ги промени односите кои се во Македонија, кои за жал не ги одразуваат она што вашиот филм го направи. Вашиот филм зрачи со љубов, вашиот филм зрачи со добрина, вашиот филм зрачи со прошка. Состојбите во Македонија се далеку од тоа. Тоа е предпоставувам дека е тоа вашата личност, дека е тоа вашата душа, дека е тоа вашиот духовен и интелектуален порив кој го имате и кој треба да сакате да го извадите од ликовите, од народот. Сметате ли дека можевте да одите поостро или сметавте дека токму го направивте она што сакате да го направите? Таа е емоционална и избалансирана. Трагедијата незина, кога она му се приклонува на предавникот. Предавникот па земате лик човек за кој знаеме дека е соработник, актер, феноменален, ја го почитувам, не можам да го спомнувам за во негативна смисла, но актерската екипа е перфектно. Двата лика на младиот и на стариот е
совршена, баш како да се татко и сите. Мислите на Алавантија, наратора, да. Еве, не сакам да злоупотребам, но интересно ми е во политичкавиот... Ја се извинувам што не можам да ви извадам од политичкиот контекст, но многу има политички контекст во овој филм, иако е силна љубовна приказна. Абсолютно. Алузиите се нормално секојдневни, современи, меѓутоа и универзални. Самиот филм на некој начин требаше да повика на прошка, како што рековте, не на одмазда. Затоа што одмаздата создава нови злосторства. Значи, од тој христијански аспект, заедно со сценаристите и заедно со останатиот дел од авторската екипа, се одлучивме да не бидеме суди ние, како филмски автори, туку едноставно да ги предочиме работите со свој ригорозен став кон нештата, кон приказната. И мислам дека тука постои она алузија на Достоевски, нели, за злосторството и казната, која сепак плива во текот на целото филмско действие, иако она љубовна приказна која што започнува од почетокот, нели, која што се движи некаде до средината на филмот, во еден момент се крши и на крајот таа љубовна приказна не се развива до тој степен како што, нели, би очекувале, туку напротив има еден пресврт, еден драматурски пресврт кој што го наложува појавата на Алавантије, односно преживејаниот, еден од другарите, затоа што тие два лика се базирани исто така врз вистинити ликови, и Джиджи, предавникот, и Алавантије, сведокот, се на некој начин автентични ликови кои што и ден денес постојат, знаете. Дел од друштвото, од петорката, успеале да ги спасат своите животи, реков, да емигрирале надвор од границите на Македонија, и до ден денес се уште живи, а дел од нив уште живеат, и оние кои што се огрешиле на некој начин во таа случка, мислам дека со текот на времето ги избегнувале сите тие соочувања со минатото, и мислам дека голема грешка е направена што самите семејства не покренале своевремено или рехабилитација на целата случка, на сите тие настани. Мислам дека за сето тоа веќе е доцна. Еве, ние се обидовме на филмски начин да валоризираме таа тема која што долго време беше подзаборавена, потисната. Има новели, има раскази, има романи, драми пишувано на таа тема. Меѓутоа, еве, во театарскиот жанр, во театарскиот вид, исто така направив една представа која што кореспондира со тие координати на тој настан, а на филмот не беше правено. Зошто тоа било така, не знам. Меѓутоа, ние со продуцентот се обидовме да направиме една убава планирана, би рекол, продукциска фаза, кое што се одвиваше мощне, ригорозно во сите тие денови колку што снимавме, имавме одлична екипа и зад камерата, и пред камерата. И конечно, филмот ја виде својата светлина. Имавме во Лондон светска премиера, пред тоа беше во Битола на Браќа Манаки. Веќе 9-10 фестивали се нижат. Неодамна филмот доби признание во Москва. Еве, за викендот ќе се прикажи и во Италија. Чекай, полека, за да можам да ве следам. Вам некако ова ви доаѓа многу лесно и, не знам, треба малце, бидејќи затоа и трае подолго емисијава, а јас се обидувам максимално да бидам неинформиран, за во моментот кој ќе ми информирате, да ми остане запаметено. Бидејќи вака, како на некоја кратка емисија од 5 минути која ќе ги извадите работите, аха, фино, и ќе забораат сите. Ја не сакам да се забори. Сакам емисијава да ми остане сведоштво. Сакам да знам што е можно повеќе во креативниот процес во врска со овој филм. Значи, пред да идеме, посебен дел ќе ви одвојам само за фестивалите и за презентацијата. Ве молам да се задржиме на приказната. Љубовната приказна, универзалните љубовни приказни кои се во филмот се изненадувачки добро направени. Ликовите, карактерите, ја сум пријатно изненаден дека вие со тој буџет
извадивте од овие актери кои некој прв пат ги гледам во живот, извадивте, не знам, стварно ликови. Значи, ја добро го разбирам стрипот и знам дека кога ќе видиш еден лик и го памтиш и тоа е тој. Така што прво ви честитам вам и на актерската екипа. Благодарам. Повеќето се дебитанти, оние што помладите. Јас сум вдашен. Еве искрено. Зошто? Знаете, кога ќе седнам јас да гледам филм, бидејќи ова не е интервју, ова е разговор, господин Тренчовски. Се извинувам, ако очекувавте интервју, јас да чутам вие да зборите. Морам да ви ги кажам сега моите впечатоци како го доживеа филмот. Бидејќи бев скептик за македонски филм, бидејќи македонски филм за мене е лош продукт. Дали е тоа повеќето од филмовите кои ги гледам по фестивали, тоа е негледливо. Станувам, среде представа си одам. Како би? Светец, јас сум од Тито Велес, не знам, Мајки, се едно, иако се тоа познати имиња и така натаму, мене лично, едноставно, не ми го задржава вниманието. За да збориме ние за уметност, мене Вернер Херцог ми е императив за филмскиот јазик. Бидејќи нити сум режисер, ама ми помага да го разберам јазикот. А тоа ми вика. Прво да те залепи филмот 2 саата да го изгледаш, а после ќе збориме за уметност. Да, токму така. Дали има, дали нема. Херцог, да, има. Има доста алузии со оваа проблематика. Неодемна го гледавме и со студентите Војцек и Фицгералдо во доглено време ќе го гледаме. Војцек затоа што се повикува на, на култна драма, или на Бикнер. Војцек. Да, мислам дека... А вашиот филм, сакам само да кажам дека вашиот филм прво ме залепи и го изгледав од почеток до крај. Интересен е за гледање. Мислам, значи, дека... на страна тема, убаво што збориме, што е наша тема, што не трогнала, што е све. Ова е интересен филм за гледање. Монтажниот склоп и секако, она визуелна страна е многу важна за... Кога станува збор за такво дело, како што е филмот, значи, естетските барања на гледачот се не само приказната да биде јасна, чиста, консеквентна, туку да има и убава слика, да има ритмика, да има убав однос, значи, ритамот и темпото сепак да бидат тука во една корелација која што ќе почива на она монтажа како што е потписник овде, нели, Андрија Зафрановик, култниот монтажер, со кој што поминавме доста денови во монтажата, значи монтажната единица, и заедно правевме и селекција на материјалот и секако ги одмерувавме секундите кои што треба сепак да преточат една приказна, измерена до дел од секунда. Серијата која што е исто така подготвена, серија во 5 епизоди, телевизиска серија под наслов Љубов и предаство, исто така ќе пополни таа празнина. Полека. Зашто збориме сега? Каква? Ја уште сум ментално во разговоров, збориме за филмот и одеднаш ми фрлате сега петарда. Така, од серија, од филмот, односно од материјалот за филмот е подготвена 5 епизодна серија од 30, да, од 30 минути, добро, значи 5 полчасовни епизоди, добро, под наслов Љубов и предавство. Премиерно треба да се емитуваат на македонската телевизија затоа што МТВ беше копродуцент, партнер на проектот. Браво. И тука има сцени кои што не се опфатени во филмот, знаете. Тоа ми беше зборот, значи ако филмот бараше една збиена драматургија, значи едно есенцијално, би рекол, драматурско планирање на сите тие и ликови, настани, случаи кои што ни беа важни за да ја раскажеме приказната, тогаш серијата дозволуваше малку еден поинаков однос след на работите и има сцени кои што не се во филмот, а се вклучени во серијалот, кои што исто така мислам дека ќе биде доста гледан. Добро, може ли да пуштиме некој трейлер од филмот или да одам на YouTube да го најдам или имате нешто специјално донесено? Да, имате видео трейлер на ова што ми го донесовте. Да.
Има трейлер и саундтракот, што е од Баклава. А трейлерот исто така е оно, меѓународен подготвен. Го има и на YouTube, меѓутоа го има и во оној пакет промотивен. И добро, малце тешко ни дојде, но ајде, ќе направиме една кратка пауза сега. Ќе ги подготвам материјалите да ги видиме, а стварно ми изненадивте. Значи, почувствувавте дека филмов сам за себе ќе покрене прашање и интерес и создавате серија која поопширно ќе ги дообјасни работите, сите овие работи, не баре сите подпрашања кои јас ви ги поставувам, на крај ќе ми ги одговорите, Јанко, гледај серијата, све ќе ти биде јасно, кратко кажано. Добро, да, има некои работи можеби кои што се намерно недоречени, меѓутоа сепак во серијата се опатени секвенци за кои што немаше место во филмот. Таа е готова, значи готова е серијата и мислам дека ќе оди наскоро. Одлично. Ау, многу сум пријатно изненаден. Секоја ви чест. Е, ова е потек на вистина како се покрива едно филмско дело. Но, штом се вратиме, ги изгледаме трейлерите, малце заинтригираме публиката, бидејќи не знам колку беше гледан филмот, но за тоа потоа ќе збориме. Да ги возбудиме барем еве во очекување да го видат ова пред да го видат филмското дело. Се надевам дека предходно ќе го видат филмот. Но, одиме со првиот блок реклами, веднаш потоа се враќаме назад во програма. Навистина, еве, убаво и оваа нумера која се нели е и дел од филмот, не во овој во оваа количина е присутна, но она сцената од главната журка кога им се случува или та игранката, пардон, се извинувам, во тоа време бидејќи гледа има една убава, се обидувате и таа една носталгична нота. Многу граѓани ги препознаа, сте внимавале на деловите, на детали, масата, чаршавот, чашата, сето тоа, па на публика која е малце постара и која има некое сеќавање за некои времиња, делува топло, мислам, не само кај нас, тоа се некои универзални, онака, дури на моменти да е посив филмот ки изгледа како некој од италијанскиот црн бран од 50-те, 60-те, што делува нешто препознатливо во целото. Кажете ми малце, каде го снимавте, колку обрнувавте внимание, бидејќи, не знам колку тешко ви било или колку лесно и спонтано се ова испаднало, бидејќи, мојот впечаток е прекрасен. Како да гледам сцени од детството, моје рано, ни сон ни змагло да ми се искристарилизира. Па најпрво заедно со директорот на фотографија, со сценографот, со сите оние кои што беа задолжени за локациите, начело со продуцентот, секако, моравме да добиеме дозвола за сите оние локации кои што ќе делуваат автентично, кои што ќе подсетуваат на оние времиња, значи средината на 20-тиот век, значи тука 50-тите години. Беше многу интересно да се направи реконструкција на одредени објекти, на одредени локации. Меѓутоа, бевме ограничени не само во тие средства, во тие ресурси, туку моравме да направиме неколку зафати, сценографски, архитектонски зафати, и тоа беше претежно на централното градско подрачје во Струмица, каде што и се има случајно поголемиот дел од настанот. Односно, и снимавте таму? Да. Повеќе од 90% се снимани таму. Значи, 3,5 недели, 3,5 седмици практично траеше периодот на снимање, 20-тина денови. Не губевме практично ден, значи, се одеше по онаа продукциска агенда. Значи, не врнеше дожд, едноставно. Да, ви се погоди. Беше и блендата како што треба. Оние снимателски услови беа задоволени и секако и сценографот и костимографот и сите оние кои што дава максимум од себе начело со продукцијскиот тим и актерскиот, затоа што и актерите кои ги добија улогите беа некако мотивирани посебно, знаете, затоа што таа тема не беше екранизирана и ние сакавме да на некој начин за тој период
кој што ни беше продукциски зацртан да ја направиме, да ја реализираме оваа филмска нели проблематика, да успееме, значи, до ден, едноставно, да не промашиме работен ден. Се работеше макотрпно и дење и ноке, значи, многу малку се одмараше, дорека се подготвуваше следниот ден, ние правевме прегледување на материјалот од предходниот сниматански ден и сметам дека имавме солиден материјал за овие 3,5 недели колку што снимавме. Покрај овие автентични работи и реквизити кои што се користат во филмот, имавме и шминка која што секако ќе го надополни впечатокот на таа носталгичност на добата во која што се случува филмот. 51-та година е позната, меѓу другото, и по тоа што тогаш се подготвувал за премиера и Джордж Стивенс со филмот «Место под сонцето». Тоа е екранизација на американска трагедија на Драйзер. Книга која што била една од омилените на петтеми на студенти. Меѓу другото, значи, тие ги читале и «Мртвите души» на Гогол, го читале Достоевски, меѓутоа го читале и Драйзер. Значи, американската трагедија не успеале да ја видат, затоа што во секој случај покрај читањето на книгата, таа екранизација, тоа филмско прикажување во киното Балкан во Струмица се случило ден по нивната ликвидација, значи на 14 август 1951 година. Значи и во таа насока истражуваме. Ликвидацијата. Колку е фикција, колку истражување, колку е предпоставка, дали консултиравте некој познавачи, воени, разузнавачи, оние кои познавале како се извршувале тие работи, местото каде се случило, колку филм е фикција и пред се му е важна уметноста. Простете ми, но еве, предпоставувам дека и во серијата ќе има нешто појасно. Имавме консултанти за тој дел. Меѓутоа, нормално, фикцијата е фикција, а сепак стварноста е нешто што било заскриено. Нема фотографии од тие настани, има само сеќавања, прераскажувања и нормално јас се користев со оние фигури, нели, како што е елипсата. Многу работи да останат меѓу секвенците, не недоречени, не докажани, туку да оставиме простор за она филмско време, за оној проток кој што ќе врви во главата на гледачот и секако има тука и епизодни настани кои што не можеа да бидат дел од филмот, кои што, за жал, со оглед на таа минутажа, значи 83 минути е филмот, не можевме да го продолжиме действието затоа што ќе наштетеше на основниот ритам на љубовната приказна и на она што е двигател во целата драматушка основа во таа база. Затоа сите овие детали, сите тие елементи, летоци кои што се среќаваат во филмот, тоа е се автентично. Значи, многу работи се копирани од архивите. Значи, ова што се користи како реквизит. Многу помогнаа луѓето кои што беа во самата логистика вклучени, значи, во самото инсценирање и илустрирање во оној декоративен елемент. Добре. И мислам дека она визуелна страна ни беше битна за да го привлечеме вниманието не само кај македонската, туку и кај странската публика. Двата лика кои ги глумат, негативни ликови, Славко Штимац и командирката, како се викаше? Ламаринич и Загаријева. Да, и Загаријева. Загаријева толкова Билјана Таневски. Загаријева е Билјана? Билјана Таневски. Таневски. Значи, ретко, онака, жанровски негативни ликови, одлично. Славко Штимац, која слушнав, ја со скепса, затоа што он е baby face и така натаму. Ви честитам како успеавте да извадите таков авторитативен негативен лик. А господјата беше феноменална. Кажете ми, дали судбината на крај која ја кажувате за нив е вистината дека они на вистина така трагично завршуваат како еден... како една иронија на судбината, како карма, како еден злосторство и казна
Дали она навистина полудува тоа? Тоа е судбината, тоа е судбината, дали се тоа автентични и точни работи? И судбината, меѓутоа тоа е и проклетството што цел живот го носат тие персоналитети, знаете. Таа неостварена фрустрација. Да, фрустрација од страна на Загариева, алијас, нели, Мара Минанова. Значи тоа е прототип, нели, на тој лик Мара Минанова. Мара Минанова. Да, да, тоа е, да, е лик кој што исто така бил еден од соучесниците во таа екзекуција. Сега тоа е историски дел, нели? Сепак има за тоа архивска граѓа. И Ламариник, кој што исто така е прототип на некои луѓе кои што биле доселени од некаде, биле но не ставени, се автентични историски ликови. Не се автентични, значи тие се хибридизирани ликови и тие биле изворедно сте го направиле. По ситуација да, нели, да бидат джелати. Значи грозоморно. Така. Они се архетиповите на Ламариник, тоа време на таквите и Загариева. Добро. И другите ликови. Се трудевме секој да биде различен, да има разлики во карактерите и многу работе кога со нив поединечно. Значи, и два часа, јасно ми е. Ја не знам како успевате вие кога ќе настапите во некоја емисија утринска, пладневна и што ти ја знам, во 15 минути све да кажете, ама еве, ние во еден час, ја не знам, ни 20% не извадивме. Но тоа е мојата лоша карма што си ја имам. Сеедно, морам да ве пресечам тука, да, бидејќи еден час скоро поминува, за да имам време за другите работи да разговарам, иначе нема да ги кажам. Еве вака ќе пресечеме. Дај го мојот компјутер. Еве уште еднаш трейлерот и ми го врати фидбек. За жал, само една проекција успеав да ја фатам и се уште не можам да го купам на DVD и слично. Прво да прашам. Предпоставувам дека овој филм предизвика интерес кај македонците насекаде во светот. И ваков филм креота е да не биде издаден на Blu-ray или DVD или на нешто, било што. Да. Има ли такви планови? Има, да. Продуцентот, веројатно и носителот практично на дистрибутерските права и странските интересенти сакаат да направат едно DVD или Blu-ray издание кое што ќе биде наменето за и странскиот и домашниот пазар. Меѓутоа треба во текот на оваа година да до крајот практично на годината тие покани што ги имаме за фестивали, значи филмот да се изврти и не само на територијата на Македонија каде што имаме над 15.000 гледачи моментно. Затоа што во некои градови едно е фестиваливе, едно Македонија. Да, зашо сакаш да збориме? Ајде да го завршиме прво муабетот за DVD. Да. Значи, први DVD-то излезе. Во план е DVD-то и Blu-ray-от. Јас мислам дека во 2018-та, почетокот, значи, по новата година ќе биде. Зошто толку доцна? Да завршите првин со фестивалите? Па да, затоа што опасноста да се појави пиратска копија, знаете, е зголемена. Иако мислам дека може и порано да се појави. Ви прави опасност нешто за настапи на фестивали ако има пиратска копија? Не, тоа, меѓутоа, ако се појави на YouTube, треба првично да има емитување на некоја телевизија, значи премиерно емитување, филмот да се емитува и потоа може сите радиодифузни друштва и медиуми да го преземат филмот. Многу чудно, затоа што обично блокбастерите и популярните филмови, бидејќи јас сум еден од љубителите филми, ги купувам убавите филмови, 3 до 6 месеци трае процесот, 6 месеци е по премиерата од филмот, да се прикаже, а потоа прво се издава Blu-ray, а потоа иде на телевизиски секретни. Не пречи тоа на дистрибутивниот пласман. Не пречи. Во секој случај, до крајот на годината, значи, имаме едва план. И чекам. Да, и продуцентот планира затоа што има побарување. Значи, не само има побарување. И од странство многу. Претежно од прекуокеанските мислам дека земји, треба да се од Европа. Мислам дека треба да се размислите да не ви се мешам у штипките, ама треба порано да го имате. Апсолутно. Октомври помина, април еве го, време е сега да го имаме DVD-то. Ја не знам зошто не би го имале сега. Разговарајте, поздрав. Овој филм многумина ќе сакаат да го имаат како што го имам пред дождот, како што го имам уште неколку битни филмови како што е Прашина. Сакам да го имам и да остане во библиотека. Да биде достапно во сечи дом, практично сите се сакаат да го имаат. Прикажувањето во Македонија. Кажете ми, како помина? Кои се вашите впечатоци? Првото прикажување беше во Битола,
Значи, иако повеќето беа скептици, како ќе комуницира таа приказна, која што мислеа дека ќе биде... Зошто скептици? Локал... Објаснете па затоа што го спомнавте. Па затоа што мислеа дека треба првично да биде во Струмица, или затоа што приказната потекнува од таму. Сепак се скрши тој мраз и мислам дека онаа реакција, првична позитивна реакција и френетични аплаузи и оние сите моменти кои што значија поддршка на екипата и за филмот се случија на фестивалот Браќа Манаки. Тоа беше затворањето, значи последниот ден од фестивалот, 17 септември. И бевме почестени меѓу другото во салата да биде Џон Сил, еден од најпознатите, значи врвни великани практично на кинематографијата. Тој го има снимано Англискиот пациент, меѓу другото. Значи, тој беше специјален гостин, лауреат на Браќа Манаки. Со својата сопруга гледаше филмот. И неговата реакција и разговорите што ги имавме со него по проекцијата на филмот и секако таа обшта позитивна еуфорија што се случи во Битола, еуфорија. На некој начин, да, позитивна еуфорија се пренеси и во другите градови, знаете. Во Струмица за едно 8-9 денови, значи имавме над 8000 гледачи. Значи се бараше билет повеќе. Во Штип исто така. Салата беше преполна. Значи јас следев на моменти, а во Скопје беше катастрофа. Заедно со продуцентот имаше првичните што беа во Кино Милениум и неколку проекции во Синеплек. Значи имаше, меѓутоа ние немавме маркетинг, односно немавме средства за маркетинг, немавме можност да правиме билборди, значи бевме ограничени од тој аспект, значи немавме финансиски средства тоа сето да го направиме, иако филмот си направи своја реклама низ социјалните мрежи по интернет, еве може да видите колку гледачи гледам има сликите, и да преполни се салите, едноставно фасцинантно. Тоа се референци и многу ни значеше за да тргне епопејата, односно освојувањето по странските фестивали, значи во светот. Првата премиера странска беше во Лондон, на фестивалот Рейндес, каде што имавме навистина одлична рецензија. Таму филмот беше наречен како доста мокен и трогателен филм. Таа официјална рецензија, освртот што излезе на фестивалот, значеше многу. За потоа и во Сидне, и во Торонто, каде што бев лично присутен, се постигне она аура на препознавање, знаете, затоа што... Ми истрчавте пребрзо од Македонија. Так. Морам да ве враќам, драмски режисер сте, сакате да ги држите работите во сили и раце, ми истрчувате пребрзо, вратете се во Македонија, ќе одиме во странство. Така. Ме интересира, реакциите што ги имавте, освен еуфоријата, сигурно има детали. Сигурно не сте имале време ни медиумски да ги пренесете, па дури ни приватно. Може ли нешто да ни извадите што разбра? Прво, струмничани навалиле на овој филм да го гледаат во масовен број, како што ретко се случува и за блокбастер. Сигурно контактираа со вас и познати луѓе и непознати. Што е она што можете вие да го излечете прво од струмничани кои се нивни сограѓани и сведоци на ова? Овака, имаше моменти што ги врзуваат со таа перцепција, моменти на препознавање и моменти на доживување со одредени ликови или ситуации кои што ги имале наслушнато, ги имале од некаде чуено. Сега зборувам за помладите генерации, за оние повозрастните луѓе, секако дека сакаат да ја видат, значи очи во очи да се соочат со тоа што се случува на филмското платно, да добијат одредена порак. Што они ви кажа? Тоа е вашата анализа. Повеќето луѓе значи беа фасцинирани, значи јас разговарав со луѓе кои што се директно инволвирани, значи од тој аспект, нели, на човечката трагедија, значи од семејствата и оние кои што се уште живи или биле на некој начин сведоци, значи индиректни соучесници или луѓе кои што го преживеале времето, сите тие моменти на прикривање. И еве сега се случи моментот кога еве на филмското платно требаше да се види една таква филмска вистина, филмска фикција.
Мислам дека она што ни го дадоа како поддршка сите тие луѓе многу ми значеше. Повеќето беа, позитивни. Имаше ли дојде добро, ми интересира, еве, позитивните ги читав, ги слушав. Имаше ли некој што ви вика не ова вака измислувате? Па имаше неколку, да речеме, суета што се чувствувале по што нив им сметало. Ми интересира, може ли да споделите? Што ви замерија? Не знам. Нечем да ме водам во тој филм, али нечете? Не знам, меѓутоа, ајде идеме во страст. Сепак, нели, доживувањата се лични. Значи, личната перцепција се која носи во себе. Така. Вие сте джентлмен, не сакате. Најверојатно е политичкиот момент каде што се сепак се отвара една мрачна историја која сакале да останат затрупани. Имаше моменти во тие премиерни бранови, нели, кога филмот првите денови се прикажуваше, кога од љубопитство сакаа луѓето да го гледат и го гледаат два пати и три пати. Значи сакаа едноставно да видат што се случува, значи кој ќе биде обвинет, кој ќе биде, нели, од едната, кој од другата страна. Да, сепак, значи ве разбрав. Ме отргнуваш од темата, так. Ама јас се извинувам, не сакам во ваше уста, вие сте сепак уметник, а во исполитизирана ситуација јас може би навалувам на лево, на десно, но тоа е мојот прерогатив и предпоставка, сепак не можам. Океј, може би еден ден и ќе дознам што било негативното, бидејќи мене, како водител на една емисија ваква, кој комуницира со народ, ми е битно не само вашето уметничко дело, туку и вашата перцепција мене ми помага на нивните реакции кога ќе се открие еден злостор со од политичко време кое до ден денеска си ги влечеме корените и последиците од тоа време. Мене ме интересираат негативните реакции. Дали се уште они сакаат да го закопаат тоа и да не се збори или да се правиме луди и да продолжуваме понатаму? Не мора да одговарате. Се обидев на два пати да ве прашам. Така. Елегантно го дека има климат, значи созреано е времето кога треба да се отворат тие темни, нели, не затрупани нешта. Уживајте, господине Трецовски. Во секој случај одиме во странство. Одиме. Колку фестивали вие посетивте надвор и како беше реакцијата? Значи од октомври до сега за овие 6 месеци. Вака. До сега има 7 фестивали. За викендот ќе биде во Италија, прикажано, во Перуџа. Тоа е многу, малце, еднаш месечно. Па не е така. Не знам, ве прашам, извинете. Од октомври, значи, наскоро ќе биде во Париз, ќе биде и во Берлин прикажан и се надам дека... На Берлинскиот филмски фестивал? Не, тоа е друг фестивал, значи фестивал на Југоисточна Европа. И се надевам дека до крајот на годината ќе имаме американска премиера за да... Не беше во Канада? Во Канада, да, во Торонто, меѓутоа ќе имаме... Во Соединетите држави? Да, во Соединетите американски држави и се надам дека дистрибутерите што се заинтересирани ќе имаат можност да направат договор со продукцијата за да направиме турнеја една и да се прикаже во што повеќе градови во САД. Кажете ми, како, дали учествувате во официјалната програма, дали сте вие поканети или се пријавувате? Дали освоивте некакви награди, признанија овој филм? Дали освоите? Секаде каде што е прикажан... Бидејќи овде ми нафрливте, стоиме сега, типо, имаме еден куп овде материјали кои не знам што се... Програма, филмот, значи во таа официјална компетиција... Ов програма, све ми раскажавте, во програма ништо не кажавте за ова. Во Москва доби награда филмот, значи минатата не заврши тој филм. Тоа е филм кој што тангира неколку теми, пред се теми со обштеството, значи правото, злосторот, обштеството. Збориме за Златната Петорка? Да, во Москва. Одлично беше прифатен и доби специално признание, специална диплома. На другите фестивали како поминувате? Одлично. Во Лондон, таму каде што имавме прилика заедно со продуцентот и со актерката Јана, која што ја толкува улогата на Ката, имавме одличен прием и така почна таа меѓународна... Ова е од британскиот фестивал? Да, едно патешествие меѓународно. Мислам дека филмот допрва ќе оди, значи речи се секој месец е
на фестивал. До крајот на оваа година... За Јана, да ја кажеме дека Јана Стојановска се вика, така, така. Актерката. До добро. Крајот на годината, е, мислам дека она левитирање, значи, помеѓу жртвите и джелатите, може да поентира, нели, и од страна на публиката, беше еднаш да не се повтори. Знаете, ова е флаерчето од представата, практично. Која представа? Тука започна. Беше еднаш, значи, тоа е театарска представа, која што е работе од 2011-та. Да. 2011-та година, значи, еден настан кој што бил и да не се повтори. Едноставно, тие работи не смеат да се затрупуваат и во секој случај на филмски начин, на начин како што сакаме ние, филмските автори, да ги прикажеме, најдена е формата, најдени се сите тие модуси за да бидат екранизирани и мислам дека како автор на филмот сум задоволен, зашто да не. И сите тие бројки, факти, дали има шанси да дека филмот има перспектива и понатаму. Добро. Дали има шанси да се појави на некој од поизвиканите и поголемите фестивали во светот? Па Рейденс е еден од најголемите британски фестивали на независен филм. Фестивалот Рейденс во Лондон. Таму влезе во официалната програма. Беше единствен македонски представник. И мислам дека она што тие ни го дадоа како услови, како технички параметри и покрај таа, нели, преполна сала и контактите со медиумите што ги имавме таму. Ја ништо не ве разговорите во реченица. Рейндес во фестивалот, значи, во Лондон. Во реченица, так, во господин Тренчовски ништо не ве разбрав. Значи, ја од аспект на гледач не знам што кажавте сега. Знам Рейндес, фестивалот и толку. А тоа беше првиот фестивал. Тоа беше првиот. За што збориме сега? Се извинувам. За дистрибуцијата и за присуството, нели, на меѓународните филмски манифестации. Океј, брзо так се префрлате. Так. Не, завршивме, нели, резимиравме со Македонија. Така. Што има врска сега со техничките параметри кои ви се дадени? Кој ви дава вам технички параметри? Фестивалот. Кој фестивал? Организаторот, или на фестивалот. На кој фестивал збориме? Почнавме од Рейденс, значи од Рейденс, да, првата светска, значи, премиера. Апсолутно, апсолутно. Секаде, значи, добиваме се, дали имате она што го побаруваме. Така, затоа што форматот, нели, се менува на филмот. Прв па слушам, да, и не знам за ова. Некаде оди од DCP, много... некаде од DCP формат, некаде оди од Blu-ray или HD. Во секој случај сите услови се безпрекорни, мислам дека. А што треба да имате за да се појавите во Венеција, да се појавите во Кан, да се појавите на Берлинскиот филмски фестивал, да се појавите, не знам, да конкурирате за Холивуд, за Оскар и така натаму. Па филмот се конкурира. Филмот конкурира. Да, за фестивалот на Роберт Редфорд во Соединетите. Во Санденс. Така. Во Санденс, така, така, и така натаму. Така. Што треба за тој филм? Ги имате ли вие техничките можности за тоа? Да, апсолутно. Појавите, да. Апсолутно. Се зависи од селекторите. Нормално. Селекторот има апсолутно неприкосновено право. Селекторот на фестивалот да го вклопи во одредена програма или да не го прави. Дали е испратен овој филм секаде, сегде? Дали им е достапен на тие селектори? Најдобро знае за тоа продуцентот, меѓутоа ние сме сепак заедно, нели, во дослуг со тие праќања каде што филмот аплицира. Претежно на поголемите, на позначајните фестивали е пратен. Доправа исто така ќе има календар на случувања, секаде наидуваме на позитивен прием. Тоа ми е битно дека таа рецензија што ја добиваме практично од странските филмофили, критичари и гледачи, многу ни значи затоа што во филмот препознаваат универзална приказна, значи базирана на локално милие. Меѓутоа, таа универзална приказна, еве и во Торонто, ми даваше дознаење дека филмот отворено, значи и за тоа англиско подрачје комуницира со сите знаци, со сите икони филмски, и мислам дека тоа е успех на цела екипа, значи и на актерите, и на креаторите на сценариото, и секако на продукцијата. Баш ми е драго што мојот
прв филинг, вие го потврдувате так. И меѓународната публика дека так. Филмот сум го исперцепирала и дека така како што јас сум го изгледал, ќе го изгледа и некој сограѓан во Канада, тоа не македонец, туку странец, и ќе комуницира, што е перфектно. Но, кои се, ај како да кажам се вака, да идеме малце у непријатните муавет. Идењето на фестивали е тапшање по раме. У, што си паметен, се извини, ја малце пријателски на ти се обраќам. Ти биди добар режисер, па реагире. У, што сте паметни, у, што сте добри, браво, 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 браво. Филмот не иде у редовна продукција, милионери нема да станете. Ни вие, ни актерите, толку е затворена е финансиската приказна. Продуцентот ќе си ги земе парите и од DVD-то и од Blu-ray-от, тоа е тоа, завршена. Еден филм денеска современ гледа да биде што е можно повеќе гледан, да има карти, за да заработиш, за да те мотивира да за следен проект, за да имаш појаки продуценти кои ќе речат, дечко, ово го бива, дај да вложиме во него. И сега, дали ова, овој филм, кој е наша добра приказна, но е многу важно, бидејќи, знаете, еден ваш колега направи светска слава и ја прокоцка, не успеја да го препознае мигот и моментот и да излече максимум од тоа, не е важно. Дали се во ова, освен што ви годи на вашето артистичко его и на вашите колеги, сосема заслужено, кога ви го фалат филмот, бидејќи повеќето се позитивни критики, сегде ги читав, и филмот е многу високо оценет и на IMDb, и сегде кај се појавува и така натаму. Дали ќе донесе она што е клучно, понатамошни проекти, бидејќи секој е фрајер за еден филм. Ама големите фрајери ги памтаме што снимиле 10, 15, 20 добри филмови во својата кариера. Така, разбирам. Ме разбираш кај те водам со булавето. Апсолутно. Значи, покрај тоа што нашето присуство на фестивали, каде што можеме, нормално, ние добиваме покана од секој фестивал каде што ќе влезе во програма филмот, меѓутоа не можеме секаде, знаете, авионските билети сепак треба некој да ги плати. За жал. Во Лондон имавме тука помош од агенцијата за филм секако. На повеќето места одиме само иницијативно или еден дел во тоа покривање на трошоци партиципира фестивалот или еден дел ние самите, знаете. Во секој случај ја промовираме македонската кинематографија и Македонија. Затоа што ова приказна за да кореспондира со светските програмски селекции мора да биде разбирлива, мора да биде јасна, а во друга насока тоа е багаж кој што ние нормално го користиме за следен проект во развој, еве со продуцентот. Не, чекай, чекай. Со продуцентот имаме во план секако. За плановите најнакрај. Не, затоа што го загатнавте, нели, да. Тоа прашање, дали тоа ќе биде бенефит за некој иден проект, нели, алудиравте на тоа секако. Секако затоа што по ова искуство кое што може би не е толку скромно, меѓутоа и не толку мегаломанско, имаме извлечено доста поуки, доста рационални работи се случува во текот на продукцијата, во текот на подготовките и таа постпродуктивна фаза сега што животна школа, да, дистрибутивна за филмот. И веќе имаме во фаза на развој нов филмски проект и се надевам дека покрај тоа што ќе се обелодени наскоро, дека се заинтересирани странски партнери, се надевам дека ќе добиеме поддршката, нели, и од базичната поддршка, нели, од државата, затоа што секаде каде што одиме ја промовираме македонската кинематографија, актерите и приказната која што е типично 100% македонска. За Златната петарка. За тоа ни беше... Неверојатно ми е, знаете, режисерската работа е една, според мене, една од најтешките во светот, затоа што менаджираш од финанси так. До уметност, па и со куплује. Све што сум запознал со режисери, или се мрднало, или стануваат тврдокорни, ме пријатно ми изненадувате како човек,
И се надавам дека ваков човек како вас ќе успе, и то голем успех. Океј, ова е моје согледување заради гледачите, не заради вас. Оно што ме интересира мене сега практично, уште колку фестивали не очекуваат? До крајот на годината. До крајот на годината уште колку? До крајот на годината, сигурно уште 5 или 6, затоа што тие 3-4 ги набројав. Значи, за викендот во Перуджа, потоа следува Париз, Берлин. Во текот на летниот период ќе имаме регионални промоции. Регионални, мислам, тука, нели, Србија, Хрватска. Не сте, што филмот, до сега уште не бил во регионот. Не е прикажан. Знаете, јас студирав во Нови Сад и тоа подрачје тука мора да го освоиме, нели, со промоција на филмот, и Нови Сад, и Белград, и секако. Во Хрватска, мислам дека убаво ќе го прифатат, не само поради Славко Штимас, туку и поради целата продукциска работа, поради резултатот. Мислам дека филмот ќе комуницира и со тоа говорно подрече, затоа што темата ни е ако близка, близка, како не? Не, слична. Тука се спојуваат некои судбини. Ја мислам... Тоа. Ќе оди и во Албанија, и во Бугарија, значи сега да не ги бројам сите. Бројте ги? Да, па не, до нова година ќе има 5-6, повеќе од 6 фестивали, така што таа бројка, тоа нижење на герданот на фестивалските успеси, мислам дека ќе се зголемува. И тоа е успех и за продукцијата, и за целата екипа, уметничка екипа која што стои за овој. Но финансиски најдобро поминавте во Македонија затоа што гледаноста беше изворедна. Да, дали имате, дали имате представа колку гледачи го гледа во кино сали овој филм? Само во Македонија. Само во Македонија. Вака, точната бројка ја знае продуцентот, меѓутоа имавме не една точно математика тука некаде, ага, над 15 беше, значи допред известно време, 15.000 гледачи. Браво. Сега таа расте. Честите. Затоа што запреа тие дистрибутивни мрежи поради, ели, репертуарите што ги имаат сите кина, ели, во секој град си имаат свој репертуар. Не треба да објаснувате, јасно ни е до толку, нели? Недела, две, да, три се, да, прикажува и, да, толку. Значи, има, до сега... На 13. Околу... август, на денот кога се загинати студентите, ќе правиме повторно така една... Каде? Нели, што? Циклус. Како? Па да, ќе правиме и во Скопје, и во други места. На 13. август, кога се случува и панихидата на во чест на тој настан, односно евоцирање на тие спомени. Значи, не само Скопје, Струмица, туку и на повеќе места. Мислам дека тој интерес што самите емигранти, односно луѓе кои што живеат во други средини, ни го наметнуваат и тие на некој начин помагаат во тоа анимирање на публика, која што не е само македонска, туку тоа се натурализирани, тоа се веќе луѓе, нели, од други нации, држави, и со тоа се зголемува таа популација на гледаност. Браво. на филмот. Јас се извинувам што не сум професионално неутрален. Ја зборам со емоции. Мене лично, почитувани гледачи, ме бенди са филмот. Не темата, самата тема, туку интересен е филмот за гледање. Има носталгија, има љубов, има убава глума, изненадувачки добро за македонски филмови, бидејќи разочарувањето од македонскиот филм е огромно. Ние знаеме да направиме маестрално, спектакуларно, здодевни дела, наменети за некакви фестивали, за некаква уметност која никако не комуницира. Овдека успеавте, многу е тешко, вие сте уметник, еве, имате книга, вие сте театарски режисер, имате навистина многу храбри дел. Сепак, ваков филм треба да комуницира. Дали инсистиравте на тоа да овој филм биде комуникативен? И затоа беше гледан, бидејќи гледаноста не може да е случајна. Значи, темата сама по себе, да беше, ќе беше 1000, 2000 и така натаму. Ама филмот е интересен за гледање. Дали имавте некоја перцепција во глава, сакам, или помисла, која го креиравте, сакам да ги напунам салите. Сакам да видам луѓе како седат полна сала и го гледаат филмот. Знаете, секој автор тоа го посакува. Не, точно. Затоа... Верувајте, вие сте еден од ред. Мислите? Мислам дека секој автор сака да обезбеди, значи, мој полна, пријател, полна сала.
И вашите тоа е колеги лакмус за на ФДУ кои предаваат. Знаете ли што им велат на студентите? Еве ден денеска. Што? Им велат: иќ да не ви е гајле колку има у сала, важна е уметноста. Добро, сега има различни нели спаќања околу тоа. На ЕСРА. Така, во секој случај важно беше да се долови, да се заинтригира тоа чувство нели тој фидбек да се предизвика, таа емоционална страна кај гледачите е нормално дека тоа е градено врз прецизна структура. Значи, нормално, психологијата на карактерите, нормално... Кога се гради таква се структура... Тоа не беше предвидено во самата монтажа, во самата фаза на монтажа на филмот. Знаете, кои сцени се одвишни, кои се нужни, тоа е се наука, знаете. Мислам, уметност, меѓутоа, која што почива на тие некои постулати што се занаетски, монтажата, снимањето и ова што е одмерување на пулсот кај публиката. Значи, тоа е сложен процес. Нормално, не можете да предвидите каков ќе биде резултатот. Меѓутоа, кога ќе се испланираат сите тие детали однапред, а долго време се планирани, сепак треба да се роди успешно дело. Така? Кога се повикувате, бидејќи е наука, ритмика и сето тоа, малце нешто, бидејќи имам пријатели кои малку ме поучиле во филмскиот јазик, до кај идеме назад? Идеме назад до Лумиер, идеме до крстарицата по Темкин и до каде треба човек да иде за да... сепак, или ќе измислуваме со секој филм се измислува топла вода? Тоа ме интересира како режисер. Дали, кој викате јазикот и тие ритмиките кои се наука и така натаму, дали се тоа шаблони кои постоја, се извинам, малце стручно ми е прашање, мене лично ме интересира. Не интересно ни за публика вечерва, верувајте. Но ме интересира. Дали ќе се повикаме на Чарли Чаплин, дали ќе се повикаме на Лумиер, дали ќе се повикаме на класиците или ќе се повикаме на експеримент? Има шаблони и мора да учиме од филмските класици, од тие шаблони, меѓутоа секое дело, ново дело треба да има инвенција. Значи треба да има нешто ново, содржајно, нешто што самите автори, самата екипа која што е генерацијски представник на едно време, значи ние сме деца на новиот милениум, така? И ние мораме нешто ново да кажеме во секој продукт, па и во овој. Така, и во овој филм. И затоа сметам дека вистинската имагинација на режијата започнува од со појавата на Мелиес. Мелиес како еден од најеклатантните и најимагинативните режисери кои што работеле и интермедијално, значи пробале и во театар и на филм да ги преточат сите тие визии, значи патувањето до месечината, знаете, првите обиди, експерименти ги направил, филмски експерименти ги направил Мелиес. И затоа сметам дека она што во филмот е Мелиес, а во театарот Станиславски, треба да се надградува и секој автор, секој режисер се обидува, секој, нормално, голем автор, да внесе свој печат, свој белек на едно дело и така ќе биде автентичен и секако ќе внесе една инвенција, една новина, една нова сензибилност во тоа дело. Се обидовме и ние со овој проект и мислам дека и во следниот ќе подложиме во таа насока. И го препознава ли тоа ваша оригиналност, бидејќи тоа е тоа фестивалот, е тоа, бидејќи шаблоните так се направени за полнење киносали. Так, так. И тие не претендираат да идат на фестивали, освен во промотивни, нели? Но, знаете како, ме подсетува понекогаш филмскава уметност и вака која разговарам со вас, забораваат луѓе, они сакаат готов продукт и не му е гајле. А вие сте како скијачи, кои на целта во една секунда 30 души ќе прелетаат. Колку е тешко, кога ќе видиш дека ти имаш 3000 класики филмски, кои све кажале, и ти во сето тоа да најдеш една субтилност,
Тоа е за да дадеш нешто креативно, како сложена, цртање икона, да. Каде што ги има сите строги правила, све знаеш, и пак да дадеш нешто свое да биде препознатливо низ вековите и времето. Тоа е фасцинантна сложена, работа. Фасцинантна, меѓутоа, сложена е улогата, нашата улога, или на режисерите, филмските креатори, затоа што не може да кажеме сега, ќе правиме сега само фестивалски проект или само проект за широки народни маси. Значи, ние мораме да правиме нешто што ќе биде обединително. Значи, нешто што ќе патува по фестивали, што ќе ги има сите законитости, естетски критериуми, сите правила ќе бидат внедрени внатре, а од друга страна да го плени и обичниот гледач. Значи, тука мораме да водиме сметка и секој автор се обидува и посебно импонира тоа што има и млади автори, нова генерација. Сега и кон помладите мораме да пазиме, нели, да во таа насока ги негуваме нивните амбиции, нивните визии, затоа што со таа поддршка ќе ја збогатиме и македонската кинематографија и секако она што не очекува во иднина. А многу работи, нели, треба да се екранизираат, допрва што не се... По паузата така, ведно така. За тоа. Но ова се вашите дела. Play and дел, Save. Дел, да. Ова е духот на филмот за Шишков. Духот за Христо Шишков. Так. Се извинувам што не можам да ви покажам по-прецизно. А тоа е дел вашата... последната книга Тези и аскези. Тоа се филмови за одредени места и мигови во интермедијалноста и односта помеѓу книжевността и од политички филмот. Аспект исто. Борис Трајковски, верувам во Македонија. Тоа е посебно документарен филм кој што мене ми е мощне драг и филм во чија што реализација посветив одредено време и во истражувачка гледна точка и во смисла на промоција. Тоа беше правен во времето на 3 годишнината и 5 годишнината од смртта на председателот Борис Трајковски. Филм кој што исто така е базиран врз одредени факти и филм каде што за разлика од фикцијата се базира на некои вистинити, за некои документарни нешта. Има луѓе кои што тука учествуваат во филмот, кои што од прва рака зборуваат и за личноста и за делото кое што ги има задолжено граѓаните на Македонија, личноста или на Борис Трајковски и покрај ова, нели, го спомнавте филмот за Христо Шишков, каде што во улога на наратор се јавува синот Васил, кој што ми кој беше сега и он покоен, Бог да го прости, мој колега, соработник, ние генерацијски бевме врзани. Трагедија семејна. Ова е, да. Ова е нивниот, двата нивни живота за некоја година веќе е филм. И неговиот настап во вечната куќа театарската, да, представа која го глуми духот на татко му. Да. Тоа е мислам шекспировска трагедија која треба да биде преточена во филм. Зборува тој за таа врска, за таа релација со таткото, нели, со страшно. Духот на мртвиот татко и сметам дека во таа аура и тој цело време живееше, меѓутоа се трудеше. Ја се даваше максимум од себе. Потонав кога го гледав тоа. Тоа е, знаете, историја на лична трагедија во живо, кога ја гледаш како жива телевизија, ама не можеш со зборови да го пренесеш. Одиме со вториот блок реклами, малку да илустрираме чисто визуелно, бидејќи збориме за визуелна работа. Пламовите со студентите, тоа ми е... Или, вие сте професор на ЕСРА факултетот, да, каде на предавате... ЕФТА, Европската филмска и театарска академија, каде што имам неколку предмети, со една одлична генерација на студенти, млади, кои што сакаат да се изразат и во обликот и на филмот, и во обликот на театарот. Сметам дека тие луѓе треба да имаат своја концепција, своја визија во кариерата. Покрај професорските ангажмани, секако имам и театарски ангажмани,
Неодамна завршив една представа, Джон Габриел Боркман од Хенрик Ибсен. Планирам да работам една представа по Достоевски за темата на идиотизмот, односно драматизација на идиотот. Мислам дека е мощна и интересна. Мерси и, и еден Анджей Вајдас има заплатено со тоа. Значи, една, една популярна верзија, каде што се преплетува и она злосторството и казната. Значи, една, една тема за идиотизмот, која што е многу актуелна во времето во кое што, го живееме. И покрај овие планови, секако, и филмскиот проект заедно со продуцентот, кој што ја работевме Златна Петорка, значи Revolution, планираме следен проект. Реков, дел од, тие планови можам сега да откријам, дел во догледно време, заинтересирани смеете, и странски копродуценти, секако, очекуваме базична поддршка. Во секој случај се работи за современа проблематика, значи, не е тоа нели историски филм, значи не е тоа внурнување во некои дамнешни теми и дилеми, туку е современа, актуелна проблематика, каде што сепак ќе се зборува за некои наши херои и антихерои, значи нешто истргнато од, бремето кое што го носиме. Во секој случај ќе биде намене нормално и за нашиот аудиториум и за фестивалите, значи една приказна која заедно со професорот Трусомир Богдановски ја разградивме, која што исто така базирана на некои фикционални драмски мотиви, меѓутоа тој филм ќе биде сосема порадличен за разлика од, Златната Петорка. Буџетски? Буџетски, верувам дека ќе добиеме поддршка достоинствена. Така, подобра од, предходниот проект. Добро. Ја се надевам дека ќе дочекам кој ќе седнете овде ка за високо буџетен филм да, говориме, затоа што според она што вие се сте го создале до сега, мислам дека ја заслужувате довербата на продуцентите и, или може би треба да сте погресивни, не знам каков е вашиот свет на борба, бидејќи снимањето филм и монтирањето е најмалиот проблем. Така се е врзано со средства, со... Значи, менаджирањето на целата приказна е страшна, борба и тоа никој не ви ги знае јадовите на вас режисерите. Така и кога е готов продуктот, значи мора, да се пласира. Значи, тука е најтешко, знаете. Сме биле во ситуација, еве, готово е делото и сега мораме пласманот да го најдеме. Тоа е врзано со средства. Искрено, и тоа е врзано. Мене имам порив, имам потреба, имам чувство дека следниот ваш филм би требало барем 10-кратно поголем буџет да има Златната Петорка, ако сакаме да имаме, навистина, да имаме некаков отскок. Се надевам. Да се надеваме. Се надевам. Навиваме за вас, ви благодариме на вас и на филмската екипа, на сите што учествува за овој прекрасен филм, Златна Петорка, кој, навистина, сосема ги заслужи и ги оправда сите средства кои овој македонски народ скромно ги дава и така натаму, му се одолживте на прекрасен начин. Се понатаму е бонус. Ви честитам и ви посакувам многу успех во работата. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.